Денес е голем и историски ден за Република Северна Македонија. После 17 години чекање, после 17 години носење на тешки, важни, значајни, патриотски одлуки, Република Северна Македонија денес ги започнува преговорите за полноправно членство во Европската Унија. Во овој голем ден вградена е работата, трудот на сите граѓани на државата, без разлика на нивната етничка, верска или било каква друга припадност. Вграден е трудот и работата на голем број лидери на државата од нејзиното осамостојување, од првиот претседател Киро Глигоров, од премиерот Кљусев, преку претседателот Борис Трајковски, Црвенковски и другите премиери, министри и лидери на државата, сите вработени во институциите кои што работеа на подготовки на Република Северна Македонија за отпочнување на преговорите. Ова е резултат и на големата одлука која што граѓаните преку своите пратеници во Собранието ја донесоа во изминатите денови, каде што многу јасно кажавме дека ние сме држава која што е Европа во мало и која што цивилизациски, историски и на секој друг начин припаѓа во Европската Унија. Овој голем ден го започнавме со заедничка пресконференција и состанок со претседателката на Европската комисија, со премиерот на Албанија, на чии што граѓани исто така сакам да им го честитам почетокот на преговорите со Европската Унија, и со чешкиот премиер, кој што и претседава со Европската Унија. Сакам да им се заблагодарам на францускиот претседател Макрон, на германскиот канцелар Шолц и на сите други претседатели и премиери на 27-те земји членки на Европската Унија, што денес Република Северна Македонија ги започнува преговорите со Европската Унија. Ви благодарам.